Во текот на вчерашниот ден, од страна на полициски службеници од Одделот за криминалистичка полиција, Сектор за недозволена трговија со дрога, оружје и опасни материи, РЦ Југ и Единицата за брзо распоредување во рамки на Одделот за специјални полициски операции, во полициска акција беа лишени од слобода шест лица и запленети 67,5 килограми марихуана, вредна околу 200.000 евра. Имено на 12 октомври во попладневните часови, од страна на полициски службеници во непосредна близина на граничен премин Богородица, при обид нелегално да пренесат две торби со марихуана во количина од 67,5 килограми, биле лишени од слобода 44-годишниот ЛМ и 36-годишниот АМ, двајцата албански државјани. Во рамки на истрагата беа обезбедени докази за инволвираност на уште четири лица, од кои уште двајца албански државјани и двајца државјани на Република Северна Македонија. Набрзо потоа, во близина на село Стојаково, лишен е од слобода 38-годишниот ТХ од Република Албанија, а по извршен претрес во домот на ВД, 41 година, од село Стојаково, каде бил затекнат и ЕБ, 29 години, од село Попчево, Струмичко, од слобода биле лишени и овие две лица. Шестиот член на криминалната група, 37-годишниот АК, албански државјанин, кој беше во бегство, е лишен од слобода денеска околу 13:30 часот на подрачјето на Кичево. Од страна на Министерството за внатрешни работи, во текот на денешниот ден, до Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција против шесте лица ќе биде поднесена пријава за сторено кривично дело по член 215, став 3 од Кривичниот законик.